избира за членове на постоянно Бугарскиот парламент едногласно усвои нова резолуција за Македонија. Официјална Софија порача: нема да отстапиме ниту сантиметар од договореното. Со 194 гласа за, пратениците во Народното собрание во Бугарија изгласаа документ каде стои дека се неприфатливи сите обиди во рамките на форматите и институциите на ЕУ за повторно преговарање, заобиколување или игнорирање на елементи од постигнатите договори. Со овој документ бугарскиот парламент цврсто застана зад компромисот од јули 2022, а покрај уставните измени се потенцира и говор на омраза кон Бугарите и се бара Македонија да го имплементира акцискиот план за заштита на малцинствата, заклучно преговарачката рамка. Резолуцијата беше поднесена од пратеникот Тошко Јорданов од Има таков народ, а поддржана од сите пратеници. Цялата история на Македония е грешка след грешка от страна на българската държава. Нашата държава продължава да се държи така, все едно ние сме кандидат-член на Европейския съюз, а Македония е член и предстои всеки един момент да ни блокира. За България няма друг план. Това, което е договорено, което е подкрепено от всичките европейски държави, е единственото нещо, което оттук нататък трябва да бъде изпълнено от Република Северна Македония. Не отстапуваме. Сѐ си е напишано црно на бело, порача шефот на бугарската дипломатија Георг Георгиев веднаш по гласањето. Вие чухте и председателя на Съвета Антонио Коща, и върховния представител Кая Калас. Всички те казаха едно: няма вариант Б, няма план Б. Планът е един: промяна на Конституцията, изпълнение на критериите по клъстерите, за да може процесът да се движи. По гласањето, Има таков народ, партијата која ја подготви резолуцијата, испрати порака до премиерот Мицкоски. Е, от името на цяла България на Мицкоски за пореден път му казвам, че няма да помириш Европейския съюз с това поведение. А Бојко Борисов, лидерот на ГЕРБ, сестринската партија на ВМРО-ДПМНЕ, побара да се почитува договорот од 2017-та и францускиот предлог. Първа точка Македония, кое наложи... Северна Македония. Да, Северна Македония, прощавайте. Какво наложи проекторешение по този въпрос? Ми аз разговарях и с Антонио Коща, разговарях и с доста колеги, и с Манфред, и с колегите от ЕНП. Ние имаме договор за добросъседство, така нареченото и френско предложение, и настояваме всички да спазват договора за добросъседство. И всякакви провокации, които се правят, не са в интерес на никого. Резолуцијата се усвои на само една недела пред расправата на извештајот за напредокот на Македонија кон ЕУ во Европарламентот. Ова е ставено и како прва точка во мотивите на документот кој се изгласа денеска во Софија.